Европа која штити, ова е мотото на австриското председателство со Европската унија што ќе трае во следните 6 месеци. Меѓу приоритетите и е у перспективата на Западен Балкан, иако на трето место после безбедноста и заштитата на границите и борбата против илегалната миграција. Австриската амбасадорка која ги представи приоритетите пред Собраниската комисија за европски прашања, рече дека Македонија никогаш не била поблиску до ЕУ како што е сега, но има уште многу работа. Коблер честиташе за реформите и постигнувањата, особено за договорот за добрососедство со Бугарија и за договорот за името со Грција. Рече дека е потребно да се зајакне диалогот со ЕУ со состаноци на работно ниво. Изрази жалење што опозицијата не беше присутна на седницата, велејки дека сето ова се прави за целата држава. Критики за отсутството ВМРО-ДПМНЕ е добија и од пратеничката група на СДСМ и од председателот на комисијата. За жал, денеска не учествуваат од причина што, како што самите велат, ние блескаме во евроинтегративниот процес и не сакале да не засенат. Но јас би рекол дека треба да учествуваат и да го споделат тој блесок заедно со нас. Вице-премиерот за евроинтеграција Бујар Османи информираше дека еврокомесарот Јоханес Ханке ја посети Македонија на 17 јули за почеток на скрининг процесот, велејќи дека владата ќе се посвети на бараните реформи како борбата против корупцијата и реформите во правосудството, администрацијата и разузнавачките служби. Австрија председателството со ЕУ го преземе од Бугарија.